Изградбата на ски центарот Голак станува реалност. Енергетската компанија МЕПСО инвестира 60.000 евра за изработка на основен проект и техничка документација за изградба на ски центарот на планината Голак. За негова изработка е ангажирано Друштвото за производство, услуга и промет Билд Доел од Скопје. Па еве, досега знаеме дека е изберена фирма која што треба да го приготви основниот проект, тоа е фирмата Билд од Скопје. Се очекува да бидат готови негде до почетокот на септември, така да после тоа ќе отпочнат нешто подоцна градежните активности. Ски патеката долга 500 метри ќе го врати туризмот на Голак. Покрај неа предвидени се и други содржини, а продажбата на парцели од страна на општина Делчево за изградба на викенд куќи, ресторани и хотели дополнително ќе го збогати сјајот на зимската убавица на истокот, планината Голак. По тоа што го знаеме, ќе имаме околу 500 метри патека за скијање, а би требало да има ски лифт или жичара, ратрак, ќе имаме вештачки снег, така да ќе биде многу, многу поволно тоа за нашата општина. Очекуваме дека со тоа ќе го вратиме сјајот на планината Голак. Па еве, ние се надеваме дека продажбата на тие парцели ќе биде во наскоро време, ќе имаме распишано дополнителен број парцели. Се надеваме на парцели за ресторани и за хотели и да очекуваме Голак да стане посериозна туристичка дестинација во Република Македонија. Покрај изградбата на ски центарот Голак, МЕПСО ќе ја финансира и изградбата на ски центарот Јабланица, додека Елем ќе плати за проектирање и изградба на жичара во ски центарот Попова Шапка. Нивната цел е заживување на зимскиот туризам во земјава.